Моето име е Боби. Денеска ќе ви го представиме новиот ендемски вид. Ровери! Сега се наоѓаме во нивниот камп. Ајде да идеме да побараме некој од нив. Ајде по мене, само ве молам тивко. Еве, најдовме еден од нив. Тој е ровер алпинист. Се качува по карпи, се пентари, дали ќе падне? Еве му се лизга некој камен. Да видиме, е, стварно биле обучени. Ќе се потрудиме да најдеме уште еден ровер ловец. Ете го, го забележав. Чекајте малце, видете таа чудна кошула. Што е тоа чудна марама со некои бои? Ете се обидува нешто да лови. Да видиме што лови. Лови нешто. Значи, ете го, промаши. Леле, не примети, не примети, бегајте, бегајте. Сега ќе се потрудиме да најдеме како некој ровер одмара. Тоа е многу тешко, бидејќи тие никад не одмараат. Тие секогаш се трудат со едното око да гледаат. Не знам колку е паметно, ипак ова е голем ризик. Ете, приметивме еден. Ете, он одмара. Мислам дека е најпаметно во овој момент да се повлечеме. Ајде, си одиме. Сега се скривме тука. Мислам дека доволно ги вознемиривме. Ете, забележувам, подигни ја камерата. Подигни ја камерата, еден ги прати моите траги. Ги бара моите траги. Мислам дека не открија, мислам дека доволно направивме. Мислам дека крајно време да го привршуваме ова. Сето тоа доволно ги вознемиривме. Толку премногу ги вознемиривме, што мислам дека на секој чекор следат наши траги и трагаат. Чекај малце, забележав еден. Тој е ровер изидник. Гледате, трага по нас. Гледа у секој момент да не види. Мислам дека ова више станува ептен ризично да бидеме во оваа околина. Се имам чувство дека ќе не фатат кога тогаш. Мислам дека ги приметувам. Чекај, ете ги забележав. Они собрани се околу некој огин. Дали тоа ја прават нивната вечера? Ќе се доближам поблиску за да видам дали, чекај да видам. Да, вечерата ја прават, вечерата. Еј! Е, сега те фатив. Ај, не само што се поздрави, изгледа гомна. Главичката ти го гледам. Е, гали го по мејлот. По мејлот гали го. Да си златен, чека да штипе. Голем. Шо бегаш цело време? Зашо, бе? Ние те бараме да те здружиме со нас. Е, луѓе мои! Супер, шо? Кој што може да видите, ме фатија. Они не биле така лоши. Ова ровериве биле многу гостопримливи. Многу ни е убаво тука со нив. Муабет, вечера, некое колбавче, дружење, гитарче и сето тоа прекрасна забава до доцните ноќевни часови. Мислам дека можеме да ги поздравиме нашите гледачи. Здраво! Здраво! И Боби те бара на телефон.